Под слоганот «Играј со најдобрите», Видеолотарија Казино со Австрија годинава го започна својот амбициозен проект кој што го намени за најмладите со цел да им овозможи да ги поттикне нивните здрави навики и спортскиот дух, користејќи ги нашите бренд амбасадори Кирил Азарев, Игор Стефановски иџе и Горан Пандев, а во насока на овозможување, односно на оформување на потребни услуги за да се негува спортскиот дух. Ова е веќе трето поред игралиште во рамките на тој проект, претходно веќе ги представивме игралиштето во Свети Николај и во Битола. По Гевгелија ќе следи и игралиштето кое што во моментов се реконструира во општина Лојане, а со кое што верувам дека ќе овозможиме во иднина многу следбеници на нашите бренд амбасадори да бидат достојни амбасадори на светско ниво на нашата земја. Според нашите проценки за едно игралиште ни е необходен буџет од околу 3 милиони и нешто по просек. До крајот на оваа година е предвидено уште едно. Освен овој тип на игралишта се предвидени и детски игралишта кои што ќе бидат наменети за играње на деца, а во текот на следната година ќе продолжиме. Планирани се уште 5 игралишта и верувам дека ќе имаме вкупно 8 игралишта за спортски дух и 8 игралишта за дечиња. Со тоа и верувам дека ќе овозможиме сите ние да негуваме малку повеќе спортската култура која што на сите нас ни недостасува за да во иднина имаме подобри спортски резултати на интернационално ниво. Па затоа што сметаме дека тоа е инвестиција во нашите млади, во нашата иднина, затоа што сите ние треба да го негуваме спортскиот дух, а без средства кои што ќе може да им овозможат на децата да играат на вистински терени, не можеме да го негуваме тој спортски дух. Токму и затоа сметаме дека еве на овој начин ќе обезбедиме се што е потребно за да тие добијат услови на кои што ќе може да тренираат и да го градат сето она што им е потребно како вештини за спортување. Значи како градоначалник се оврзав дека ќе инвестираме во спортската инфраструктура. Овозможувањето за направлен развој на децата е еден од нашите приоритети во идниот период и до сегашниот и идниот период. Од таа причина во изминатиот период, значи реконструиравме повеќе спортски игралиште и фудбалски игралишта. Значи реконструирано е ново игралиште Иван Пенов, кое е пред кошаркарско игралиште. Исто така, обновено е игралиштето кое беше изградено од Агенција за млади и спорт на мултифункционалното игралиште Касарна. Овде лево од мене фудбалското игралиште на фудбалскиот клуб Кожув и тој беше обновен и реконструиран, ставен во функција. Исто и игралиштето во населеното место Мрзенци, а во наредниот период ќе бидат пуштени повторно во функција обновени и реконструирани игралишта во Миравци и во Пардејци, зборувам за фудбалските игралишта. Дали некаде после нова година планирана е реконструкција и на спортско мултифункционално игралиште во Миравци. Значи ова игралиште има историја, како за информација. Јас како помлад спортски работник тука на ова игралиште 10 години организирав баскетбол турнир и секогаш беше исполнето. Значи се собира и по 1000 луѓе. Сега со реконструкцијата, бидејќи кошаркарско игралиште направивме веќе ново со пластична платформа, овде ќе биде повеќе намената за фудбал, особено за помладите, ќе се организира турнири во мал фудбал и верувам дека ќе биде цело време исполнето со публика.